Žel, ne možeme da kažeme da se održava slobodni izbori u Republika Makedonija. Iako beja su zdadeni na neki način tehnički minimalni uslovi za nivno to održavanje, sepak izborni od dena 11. decembri, kako i denot pred toa koga glasa bolnite i izdemoštenite zatvorenicite, beja ispolniti su golem broj neregularnosti. Znači, prv наот и тоа наот кој ние го имавме уште пред изборите долго време и алармиравме многу често беше катастрофалната состојба на избирачкиот список. Токму оваа состојба, оваа хаварија да ја наречеме, оневозможи голем број граѓанки и граѓани да го остварат своето гласачко право. Фантоми и починати лица имаше. Тие гласаа. Живи луѓе не можеа да гласаат и тоа во огромни бројки. Исто така, мораме да кажеме дека Државната изборна комисија не успеа да се излече од политичките влијанија и не им го овозможи, значи не работеше на тоа да им се овозможи правото на глас на сите граѓанки и граѓани со право на глас. Значи имаше луѓе кои беа револтирани, засегнати, загрижени и беа онеправдани на тој ден. Одговорните за оваа состојба мора да се соочат со последиците од оваа хаварија и да се соочат, ако треба, и со законски мерки, токму заради кршењето на правото на глас. Понатаму, нашите наблюдувачи нотираа огромен број случаи на притисоци, уцени, полнење на кути, семејно и групно гласање, злоупотреба на малолетници, подкуп на гласачи во сите краишта на земјата и исто така и во други категории, злоупотреби на администрацијата, злоупотреби на јавните ресурси и така натаму. Токму вработените во институциите на државата грубо го кршеа и изборниот молк, ќе го правеа тоа непрекидато од почетокот на изборниот молк до крајот, до последната минута. Како да не постоеше изборен молк, како тој да не е регулиран со закон. Понатаму имаме многу сериозна забелешка на голем број избирачки одбори. Тие работеа непрофесионално, доколку меѓутоа еден дел и бидејќи еден дел од нив знае што треба да направат и како да направат, што е пак одговорност на ДИК. Меѓутоа еден дел од нив функционираа како партиска војска. Сугерираа на гласачите за кого да гласаат. Ги попречува нашите наблюдувачи во еден дел да ја спроведат својата работа како што треба и многу други проблеми кои ги нотираат.